Во текот на вчерашниот ден, секторот за внатрешни работи Тетово спроведе зајакната акцијска контрола за санкционирање на возила кои се движат со брзина поголема од дозволената на Тетовско гостиварското подрачје, при што санкционирани се 31 возач. Од нив, 6 возила се движеле со брзина над 50 км на час повеќе од дозволеното, а едно возило се движело со дури над 70 км на час повеќе од дозволената брзина. На сите прекршители изготвени им се соодветни поднесоци. Засилените акцијски сообраќајни контроли продолжуваат и во наредните денови. Апелираме до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи и заеднички да придонесеме за побезбедни патишта.